Во Центарот за социјална работа во Гостивар во тек е пријавувањето за остварување на право на надоместок согласно Законот за социјална сигурност на стари лица, кој е дел од социјалната реформа. Надоместокот се однесува на лицата над 65 годишна возраст, кои што немаат други извори на екзистенција. За остварување на ова право заинтересираните треба да поднесат барање во Центарот и да достават неколку документи. Дел од документацијата за пријавување социјалните служби ја обезбедуваат по службен пат од останатите институции. Ќе бидат потребни околу 16 документи. Од тие 16 странките ќе треба да поднесуваат до 5 барања кај нас. Тоа е, значи, личните карти за двајцата брачни другари, ако се разведени бракоразводна поставка, потврда од банка и потврда од војни инвалиди. И ќе треба, уште не знаеме тоа име од Министерството за земјоделие, дека има земја од државно земјиште на користените. А ќе бидат информирани после доставувањето на документи кои ќе се решаваат предметите, дали ќе бидат позитивни или негативни. Право на надоместок за социјална сигурност на стари лица имаат сите лица над 65 години, кои што се македонски државјани најмалку 15 години и не примаат старосна пензија, вклучувајќи ги и лицата без ден работен стаж. За домакинствата, каде што и мажот и жената ги исполнуваат условите за користење на социјална сигурност, надоместокот ќе го користи само еден член, бидејќи станува збор за право од социјална заштита и не е поврзано со пензиското и инвалидското осигурување. Социјалната пензија ќе изнесува 6000 денари месечно. Инаку со новините предвидени во пакетот социјална реформа на поширокото гостиварско подречје ќе бидат опфатени околу 1500 домакинства. Комплетно се реновира објектот Стара градинка во Тетово. Се менува електричната инсталација, санитарните јасли, ќе се поставува ламинат. Воедно откако ќе завршат градежните активности, занималните ќе се опремат со нови креветчиња, нови постелнини, играчки и слично. Како што беше најавено минатата година од страна на градоначалничката дека ќе имаме продолжување на реновирање на објекти, значи оваа година беше во програма да се реновира старата градинка и сега кога децата ги префрливме во објектот спортски центар, бидејќи е намален бројот на децата, почнавме со реновирањето. Тука ќе имаме комплетно реновирање на целиот објект внатрешно, од електрика, од канализација, водовод, све што е потребно во моментот. Тргнати са вратите од занималните кои беа веќе во лоша состојба, ќе имаме нови. И некои ѕидови се рушени меѓу себе за да биде просторијата малку поголема за некои занимални каде што имавме потреба. Значи во 2014 го саниравме еден дел од кровот. Тоа е негдека 300 метра квадратни и сега продолжуваме и кровот ќе се реновира воедно во овој проект. И потоа продолжуваме со исто како во Тетекс, ќе има нови креветчиња за бебиња, нови постелнини, нови играчки за децата, нови комплетно што е потребно за една занимална да изгледа како што треба. Во Стара градинка се запишани 100 деца. Од септември тие ќе престојуваат во комплетно реновиран објект. Инвестицијата е заедничка на детската градинка Младост и општина Тетово. Па рачунаме дека до крајот на месецот јули ќе бидеме готови, но потоа следуваат тие другите активности и до 1 септември ќе бидеме готови, ако не и порано. Па инвестиција делумно од општина Тетово и делумно од нашите сопствени средства, кои во моментот ги имаме доволно и можеме да работиме. Паралелно со реновирањето на Стара градинка, започна активности за реновирање и на објектот Поток.
Теарце е класична општина каде реално се отсликува мултикултурното општество во земјава. Живеат албанци, турци, македонци. Населението припаѓа на две религии, но тоа не ги спречува да живеат заедно и да се помагаат. Петар Костадиновски со својата сопруга секојдневно и помага на својата соседка во обавување на физички работи, која припаѓа на албанската етничка заедница. Таа останала без својот сопруг и сега треба некој да помогне во обавување на машките работи. Ни раскажа дека не му е важно дали соседите припаѓаат на друга нација или вера. Тие треба да си се помагаат меѓусебно, без разлика на која националност припаѓаат. За жал има комшивки тука што нема маж дома. Ја и жената им помагам во све. Што се тиче работа, бавство, нешто, ова на лепем, купуjem, полеко идем така. Им помагам целосно. Пошто има болна жена, туека две жени се сами и така. Рече Петар Костадиновски, жител на општина Теарце. И обратно, има доста албанци кои помагаат на жители македонци. Постарите теарчани велат дека и покрај војните дејствија во 2001 година, Теарци понатаму е пример за соживот. Повозрастните се дружат, соработуваат и се помагаат, но младите овој начин на живот не толку го практикуваат. Практично тие живеат едни покрај други. Младите увек ми е постаре ги дресирамо, им давамо на знане, заедно фудбал ќе играте, приредбе, заедно ќе дружите на кафе, на тоа, како да смо една нација, уште побол. Се отворат, значи, да има културни уметнички друштва, библиотеки, така да може, да речем, и спортски надпревари, и фудбалски клуб со помош на некој спонзор, така да бидеме сите склопени. Најново имам сна од Кина и животот е супер, политичарите не валя ни еден. Рече жител на Теарце. Во Полошкиот регион, каде има најмешан етнички состав, се уште не се практикува интегрираниот образовен систем, преку кој младите од различни етнички заедници повеќе би се сближиле. Се уште се учи одвоено во различни смени, а во некои училишта и во различни објекти. Две сообраќајни несреќи со повредени лица се регистрирани на гостиварското подрачје. Ноќеска во 2 часот и 45 минути после полноќ било пријавено дека во Гостивар на улицата Илинденска 15-годишно момче од селото Вруток, управувајќи мопед Лонџија со гостиварски регистарски ознаки, изгубило контрола и паднало на коловозот. Момчето се здобило со тешки телесни повреди и било пренесено во гостиварската болница за укажување на лекарска помош. Во другата несреќа повреден бил пешак, евидентирана е вчера околу 16 часот и 35 минути на регионалниот пат Гостивар Градец кај населбата Млаки. Според информациите од СВР, патничко возило Fiat Punto со гостиварски регистарски таблици, управувано од 48 годишниот ЕА од селото Неготино Полошко, удрил во 78 годишниот пешак ИА од Гостивар. Во незгодата со повреди се здобил пешакот кој бил пренесен во болницата за укажување на лекарска помош. Во двата случаи бил извршен увид и се работи на утврдување на околностите и поединостите. Полицијата информира и за акциска контрола за прекршоци направени од мотоциклисти која била спроведена вчера во периодот од 13 до 18 часот. Биле констатирани вкупно 19 прекршоци, од кои 15 во Тетово и 4 во Гостивар. Возачите биле соодветно санкционирани. Во контролата биле констатирани уште 10 други прекршоци од други учесници во сообраќајот, кои исто така биле санкционирани со соодветни поднесоци. Бизнисменот Сеат Кочан на 17 јули треба да се јави на издржување на затворската казна за случајот Труст. Упатниот акт, како што информира од кривичниот суд, веќе му е доставен на Кочан. Апелацискиот суд на Кочан му ја намали казната од 6 на 4 години и 8 месеци, а Василија Авировиќ наместо ефективен затвор доби условна казна. Кочан, управител на компанијата Трансмет, беше осуден бидејќи со лажни документи учествувал и добил тендер за ископ на јаглен и јаловина во рек Битола на АД Елем, вреден 17 милиони евра.
сме се надпреварувале, јас и Никола неколку пати на надпревари низ Балканот и сум завршил 5-то и 7-то место на надпреварите. Јас сум Андреј Илиевски, имам 18 години и се занимавам со магионичарство. Веќе 6 години. 2017 во Бугарија освоив прво место, 2018 исто и 2019 оваа година пред 1 месец во Белград освоив трето место на Балканскиот конкурс. Здраво, јас сум Никола Ангелевски, доаѓам од Скопје и имам 17 години. Се занимавам веќе активно 3,5 години, а желбата ми дојде од еден странски магионичар кој имаше настав во Скопје. Шоуменшипот е битен, со публиката како си, со камерата исто како си. Ова категорија е магија од блиско, треба да бидеш вешт со 10 прсти и брзо да не може да те фати. Пораката до младите е да го прават тоа што го сакаат, а не тоа што мораат да го прават. За институциите може да ни помогне да го сакате на некој начин, затоа што ја представуваме и Македонија кога имаме на треварите. Сме како делегација на Македонија и ни треба и некоја помош и од вас. Албанската влада инсистира на тоа дека ниту една друга земја која претендира да влезе во Европската унија не презела толку важни напори за справување со митото и организираниот криминал, со цел да и се приклучи на унијата, а Европската комисија во последниот извештај и го забележа таквиот напредок. Но одлуката за преговори е одложена од членките на Европската унија кои страхуваат дека политичката борба ја задушува кампањата против корупцијата. Напорите на Албанија повторно се најдоа во центарот на вниманието со вчерашното отворање на судскиот процес на Самир Тахири, поранешен министер за внатрешни работи и политички сојузник на премиерот Еди Рама. Тој кон крајот на 2017 година беше осомничен за шверц со канабис, откако неговото име се појавило во прислушуваните разговори на еден шверцер со дрога. Тоа ја запали политичката атмосфера. Рама го бранеше својот поранешен министер, наведувајќи дека планина од кал е фрлена врз него само врз основа на клевета на неколкумина криминалци. Но опозицијата го представи Тахири како доказ дека владата била заплеткана во криминални врски. Рама, која е на власт од 2013 година, силно ги негираше обвинувањата на опозицијата дека тој и неговата социјалистичка партија искористиле криминални пари за купување на изборите. Со месеци поддржувачите на опозицијата одржуваат неделни протести против Рама, барајќи одложување на локалните избори на 30 јуни. Но во понеделникот и лидерот на опозицијата, Љулј Зимбаша, беше повикан под сомневање за перење пари и незаконско трошење за време на кампањата во 2017 година. Тој пак ги обвини властите за политичко судење и заплашување. Ваквиот бран обвинување ја заробува Албанија во еден магепсан круг, создавајќи впечаток дека секоја партија има сопствени криминалци, оценува аналитичарот Африм Красничи, кој го води Институтот за политички студии во Тирана. Работите дополнително ги комплицира и албанскиот правен систем. Процесот на судски реформи, поддржан од Европската унија и Соединетите држави, веќе неколку години ги испитува приходите, корупцијата и организираниот криминал на судиите. Од 800 судии, околу 90 веќе се отпуштени или самите поднесо оставка за да ја избегнат истрагата. Тоа доведе важни тела, како Уставниот суд, фактички и да не постојат. Лидерите на Европската унија денеска и утре во Брисел треба да донесат одлуки за именување на нови представници на европските институции и да ја усвојат стратегиската агенда на Европската унија за 2019-2024 година. Агендата ќе се користи за планирање на работата на Европскиот совет и ќе обезбеди основа за работните програми на другите институции на ЕУ. Европскиот совет исто така ќе разговара за климатските промени пред самитот на Обединетите нации за климатски активности во септември годинава. Европскиот совет исто така ќе расправа и за препораките за одделни земји.
Покрај тоа лидерите ќе го земат предвид извештајот за дезинформации за време на избори, подготвен од романското председателство во соработка со Европската комисија. Утре Евросамитот ќе биде во проширен формат. Американската војска соопшти дека соборувањето на еден од нејзините беспилотни летала од страна на Иран е неиспровоциран напад врз средство за надзор во меѓународниот воздушен простор. Според соопштението, беспилотното летало било соборено на небото над Ормудскиот теснец. Од Централната команда на САД додаваат и дека тврдењата на Иран оти беспилотното летало било во нивниот воздушен простор се лажни. Кородираниот револвер Лефоше, познат како најславното оружје во светот на уметноста, синоќа беше продаден за 162.500 евра на аукција во Париз. Многумина ја критикуваа оваа продажба, велејќи дека представува комерцијализација на смртта на Ван Гог. Рѓосаниот револвер од 7 мм достигна 3 пати повеќе од цената за која било проценето дека вреди. Негов нов сопственик стана приватен колекционер, чие име не беше објавено, пишува Дојче Веле. Гладна поларна мечка се појавила на улиците на индустријскиот град Норилск во Русија. Белата мечка во потрага по храна минала неколку стотини километри и стигнала до градот. Женката мечка очигледно слаба, уморна и болна лежела со часови на земјата. Ова е прва поларна мечка видена во градот во последните 40 години, изјавиле жителите. Глобалното затоплување и климатските промени ги уништија ледените пространства, населени со поларни мечки, поради што овие животни сега се принудени храната да ја бараат на копно, доаѓајќи на тој начин во близок контакт со луѓето. На северот на Русија на почетокот од годинава е прогласена вонредна состојба, откако повеќе од 50 бели поларни мечки се појавиле во населен реон во кој живеат неколку стотина жители. Времето денес беше сончево со мала до умерена облачност, околу пладне и попладне нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Локално со услови за невреме со поинтензивен пороен дожд и појава на град. Температурата се движеше во интервал од 15 до 27 степени Целзиусови. Вредноста на UV индексот изнесуваше 7. Времето утре ќе биде сончево и потопло со мала до умерена облачност. Во крајните западни делови ќе има услови за изолирана појава на пороен дожд и грмежи. Температурата ќе се движи во интервал од 16 до 31 степен Целзиусов. Вредноста на UV индексот ќе изнесува 8.